Во рекордно време заврши вакцинацијата против грип во Штип, Кочани, Македонска Каменица, Пробиштип и Делчево. Мал дел вакцини има само во Берово и Виница. Според најавите од тамошните центри за јавно здравје, и тие ќе бидат потрошени, но откако пензионерите ќе ги земат редовните пензии. Речиси сите имунизациони оделенија годинава се соочија со недостаток од вакцини, а на ниво на регионот беа требувани 4100 вакцини. 80% од лицата што се вакцинираа се пензионери. Мора да се вакцинираме, подобро се вакцинираме, иначе се осетливи зимно време повеќе, така на кашици и грип. Сега, за разлика од тоа, малце е подобро. Секоја година се вакцинирам. И се заболувате ли од грип? Па може да се заболиш, ама малце тоа е, не е тешко како без вакцината што е. Да фатне ме грипа, ама не да ме улегне у кревет. Подучени од минатата година, грипот го покоси источниот дел од државата, а само во Штип беа регистрирани над 2000 пациенти. Поради ова, инфективно и детско беа преполни. Во градинките беа воведени засилени хигиенски мерки, а беше одложен и стартот на второто полугодие. Минатата година во источниот дел од државата беа потрошени 4500 вакцини, што е за 300 вакцини повеќе од оваа година.